Гледај подлабоко во природата и подобро ќе ги разбереш работите, рекол Ајнштајн. Ева Нединковска, некогаш успешна поп-пејачка, денес успешна деловна жена и успешна и среќна мајка. Веројатно најдобро го знае тоа. Во сите трки кои секојдневно ги водиме во животот, Ева трча на вистинската патека. Ева, уште кога ти се јавив, ти кажав од каде ми дојде идејата всушност да те поканам ете на еден разговор, на едно интервју, сосема случајно, тука во близина на Сител, те видов во градски парк, природно, онака како што постојано и во последниот период се обидуваш на сите да им објасниш дека природата е она што ќе ни помогне, ние произлегуваме од природата и едноставно треба да се споиме со неа. Што е оно што во последно време се случува и од каде дојде оваа идеја да се споиш со природата? Така, значи, убава најава даде, случајно пред два дена, нели? Јас и денот ми е многу толку динамичен, што и некојаш не можам толку брзо да одговорам на повиците, но кога го видов твоето име, се јавив, а бе во кола, нели, враќајки се од тренинг. Инаку тренирам тука на Кејот, трчам последниве некои 7 месеци, од кој што последниве, да кажеме, неколку месеци поинтензивно. Зошто? Ме прашуваат зошто го избра трчањето, зошто, што правиш да не се откажа од работава? Не, апсолутно, значи, работам исто толку заангажирано како и секогаш. 11 година сме веќе со 10 години наполнивме со Центар за обука Ева. Меѓутоа, пробав последниве години, после почетокот на пандемијава, да некако да се избалансирам, односно, онај жустар начин на работа, односно, како да кажам, буквално дури можам слободно да се наречам рехабилитиран воркохоличар, работев по 12 до 14 часа дневно и сето тоа доведе до одредено прегорување, односно до фактички дистанцирање од самиот себе, така, нели, од самата себе. И барав нешто кое што ќе ме врати повторно кон себе, така што ми требаше некоја активност, сосема случајно испадна тоа да биде трчањето, ми требаше некоја активност во природата, надворешна активност, која што нема да ми одзема премногу време, за да бидам одсутна, нели, од мојата керкичка или од домот и од работата, а нешто што ќе ми даде, што ќе ми ги наполни батериите. Така што, ете, апел за сите кои што се зафатени во ова брзо темпо, трчањето ви ги полни батериите и буквално може саат време да ви одземе до саат и полете два, нека се со се туширање, пресоблекување и така натака, што е стварно многу малце време. Јас кажувам, тоа е состанок, буквално си закажувам состанок со себе. Бидејќи ако не го закажеш тој состанок, буквално времето и темпото те меле, те јаде, секогаш приоритет се детето, работата, време за нас како жени, како родители генерално, не останува многу. Да си кажам нешто, нели, да си зададам некој јасен предизвик, за да не се откажам во мојата рутина на да кажеме, три пати неделно, ете, трчање. Ева, оно што е интересно, велиш во пандемијата, во период, да, на сите ни дојдува најразлични идеи, така, се така, обидовме да направиме нешто поразлично, затоа што како да свативме всушност дека треба да се свртиме кон природата. Ти го послуша повикот на многумина кои што велеа дека природата е оно што ќе ни помогне да се спознаеме себе си и дека многу ни е потребно поминување време во природа. Меѓутоа, беше ли порано спортски тип? Знаеш ли да спортуваш ли можеби нешто порано во минатото? Како се чувствуваш сега после некое време, после овие изминати месеци, година, колку време веќе интензивно трчаш, како се чувствуваш? Што се промени кај тебе и во тебе? Па, тоа најдобро може да го кажат луѓето со кои што соработувам, да кажеме, моите колеги, нели, на работа, моето обкружување. Чувствам огромни промени. Порано спортував како дел од кога бев, нели, кога се занимавав со музика професионално, танцував, па и претходно како дете оде во игрорно друштво и, нели, танцова школа, каде што буквално 2-3 пати неделно ти 2-3 сати интензивно танцуваш, така? После тоа со музиката, за да издржиш 2-3 сати жив настап, пеење, играње, треба да си кондиционално многу спремен. Тогаш бев доста спремна. Меѓутоа, со почетокот на мојот бизнис и со поготово подоцна со раѓањето на киркичката, малку тоа го запоставив и решив дека сега е време. И можам да ти кажам дека јас почнав да трчам многу
импулсивно, значи не беше тоа некоја одлука. Барав нешто кое што каде што буквално ќе сум почетник. Тоа ми беше идејата, буквално нешто кое што претходно и сум мислела дека не ме бива буквално, за да бидам ученик баш од почетно ниво. Мислам дека го најдов тоа што ми требаше, затоа што трчањето за мене не е само начин или да се одржи физичката кондиција, туку е пред се за да можете да се подигнете и на некое повисоко духовно ментално ниво. Јас сум позната како издржлива личност, меѓутоа сакав нешто што ќе ми биде тешко за таа издржливост уште по-јако да ја истренирам, да кажам. За другите секојдневни обврски во текот на денот да ми изгледаат буквално лесно. Затоа што, верувајте, кога на почетокот дојдов тука, не можев заедно со групата, нели, Nike, школата за трчање, луѓево, дури и повозрасни од мене и со повеќе килажа, гледам, трчаат со леснотија, јас не можев првите 500 метри да ги истрчам без да застанам. Така што многу ми одговара трчањето како активност заради тоа што, нели, како што кажав, е во линија на моите вредности, посветеноста, вербата, дисциплината и буквално многу посвежо човек се чувствува после, за да заврши која било друга задача, отколку да поидеш и да легнеш еден час и да одмориш. Баш кај што трчањето е како метафора за животот. Нели сите ние трчаме секојдневно, еден животен маратон, каде што напати губиме сила, напати паѓаме, губиме верба, ни треба уште малку издржливост да го протуркаме уште овој период. Така што трчањето ми е тренинг за животот и пред се го гледам како ментален тренинг, а потоа како физички тренинг. Колку успеваш, спомена, на некој начин да те направи поиздржлива во однос на она што се случува во секој нов ден, во она што се случува во животот? Колку успеваш со другите задачи? Како изгледат еден твој ден? Да, супер прашање, затоа што баш е она, јас сум таа првата која што секогаш зборуваше во околината во која што сум, или пред се моите соработници, дека ако имаме една задача или еден проект или еден предизвик, се фаќаш за таа задача и ја праеш додека не е завршена буквално. Значи, трчањето ме научи дека може би и не е тоа така, затоа што понекогаш се потребни паузи, не само за телото, туку и за мозокот. И сакам да кажам, она што го учам на патека го преведувам фактички во мојата работа. Премногу е бенефитно и корисно и се наоѓа време, доколку добро се организираш. Значи, научив дека некои работи едноставно не може да бидат совршени, баш јас како што сакам, нели, да бидат завршени во рок, да бидат, не знам, денес денот да трае место 24 часа, 48 часа, туку треба да се пресмета и време, што викам, за состанок со себе, за размислување, за свртување кон природата и кон внатрешноста. Три пати, ако не три пати, барем сигурно два пати, така што некогаш и киркичката ја земам со мене, на моите индивидуални, нели, растегнувања, вежбања, пократки трчања. Исто и нејзе ја запишав еден период во истата школа за трчање, во детската група, така што успевам да ги изменаџирам, да го изменаџирам времето. Кога ќе сватите дека вие сте, вие, родителите, не знам, бизнис собствениците, работниците и така натака, сте најважниот ресурс во собствениот живот, ќе сватите дека влогот во себе и времето за себе е фактички најважната работа за да може, нели, да ве служи и телото и енергијата и мозокот за другите активности. Ја спомена и на тоа ќе ми беше следното прашање, колку таа учествува во трчањето, колку таа учествува во овие слободни активности, колку сака да го прави тоа. Меѓутоа, ја споменавме и пандемијата, па некако може да ги поврземе сите оние работи, како малку да најдовме малку повеќе време за себе и за најблиските во изминатите 2-3 веќе години. Да. Како се поминуваше тој период? Што научивте може би една од друга? Многу промени може да се забележат кај тебе. Што е она што го научи од изминатиот период? Што е она што го научи од Дина? Што е она што таа го научи од тебе? Многу прашања во едно. Морам да кажам, многу неблагодарно, може би многу сурово ќе звучи, меѓутоа ние го поминавме и периодот, бевме и, нели, ја прележав и короната 2020 година, баш во жижата на некои деловни проекти која морав да застанам и да едноставно све да одложам. Научив многу работи,
затоа ги пишувам оние постови, ги споделувам. Целта ми е да охрабрам и други луѓе кои што нели имале сличен стил на живот. Пред се, научив да не сум толку строга кон себе и кон другите. Тоа е првата работа. Научив дека може да се сакаме себе си и дека треба да се сакаме без разлика на нашите постигнувања и перформанси и во домот и надвор, нели, во бизнес полето. Научив дека сме доволни за љубов самите по себе. Тоа ја учам и мојата кирка, без разлика дали ќе погреши нешто и така и воспитувам, да чувствува дека е сакана, да чувствува дека е прифатена и дека е вредна сама по себе, без разлика на тоа што она ќе постигне во градинка, понатака во школа. Пандемијата ни дојде, како мене ми дојде лично, како оправдана, како да кажам, оправдана или оправдание или дозвола да си го дадам себе си оној одмор кој што си го должев буквално години на назад, затоа што, да речеме, јас од некои 17 години живам самостојно, заработувам за себе, паралелно додека студирав, нели, градев и музичка кариера и работев за да си го платам, нели, престојот во Скопје тука како студентка. Си ја зедов таа сабатна година и може би повеќе од тоа, малку јас намалив со моето темпо, се посветив повеќе на Ена, на киркичката, поприсутна, значи, каде-каде во секојдневието, во сегашниот момент. Што научив друго? Научив дека можеме со помалку стрес, со помалку ресурси, со помалку состаноци, со помалку проекти, но, секако, насочено, квалитетно и фокусирано, како секогаш. Научив буквално да сум многу и поблагодарна за она што го имаме, со оглед на тоа што видов најразлични случаи за време на пандемијата. Многу луѓе, колеги мои, бизнисите ги затворија, многу луѓе изгубија своји близки, многу луѓе психички многу тешко го доживеа тој период. Мене ми дојде тоа како одмор, буквално. На многу други луѓе им дојде голем притисок. Многу луѓе се борат со депресија и така натак. Апел до сите тие и поддршка од мене ете, да се свртат кон себе пред се, и да најдат време за себе, а потоа кога човек се има себе практично и континуирано се негува себе, може да има што било. Може да има без себе, ако се немате себе, без разлика што и да имате, вие не можете да сте стрекни. Ја ти благодарам што одвои време во сето она време колку малку го имаме и во она слободно време кое ти е на некој начин резервирано за трчање, за спортување. Благодарам. И на некој начин беше дел од Ја сакам Македонија. Благодарам, ви благодарам вас на поканата и ги поздравам сите гледачи на Ја сакам Македонија. Драго ми е секојаш кога сум дел од вас. Ева ни ја пренесе пораката. Сакајте се себе си и почитувајте ја природата. Тоа е единствениот пат да дишате со полни гради.